Цената на струјата се намалува за 0,33%, објави пред малку регулаторната комисија за енергетика. Новата одлука за цената ќе важи од 1 јули годинава. Борче Пауновски ја следеше прес конференцијата. Борче, на што се должи поевтинувањето? Александра, поевтинувањето се должи поради намалените оперативни трошоци на трите енергетски компании и новата цена на електричната енергија ќе биде намалена во просек за 0,33%. За детално што се е превземено како трошок, оправдан трошок, повеќе од председателот на регулаторната комисија за енергетика Димитар Петров. Добар ден. Кажете ми колку ќе биде новата цена киловат електрична енергија за граѓаните? Ќе ви кажам директно на прашањето, значи она што ви најмногу интересира за домакинствата, цената ќе биде 4,47 денари кај еднотарифните мерења и двотарифните мерења 5,59 и 2,87. Тоа се резултат на денешните одлуки кои што регулаторната комисија за енергетика ги донесе врз основа на важечките правилници и користењето на тарифните системи и соодветно на доставените барања на компаниите кои што обавуваат регулирани енергетски дејности. Значи донесовме вкупно 6 одлуки за ТЕЦ Неготино, за ЕЛЕМ, Електрани на Македонија за производство, 2 одлуки за МЕПСО, една за оператор на пазар, една за преносен оператор и 2 одлуки за ЕВА на Македонија, едната за дистрибуција, другата за снабдување. Така, има ли промена во методологијата? Методологиите се вообичаено, значи составен дел на правилниците за утврдување на регулирани максимални приходи и просечни тарифи кај компаниите МЕПСО и ЕВА на дистрибуција и кај компаниите производство на електрична енергија и снабдување кај ЕВА на Македонија, правилник за цени за тарифни потрошувачи, се истите, оние кои што ги користевме и во минатата година и генерално немат некои драстични поместувања во однос на воведените методологија од претходниот период. Новата цена намалена за 0,33% треба да биде на сила да важи за цела година. Меѓутоа, може ли да се случи интервентна одлука промена на цената? Интервентна одлука во однос на промената на тарифите или на цените кај сите овие компании може да се случи согласно правилникот доколку имаме зголемување, односно намалување на вкупните оперативни трошоци за плюс, односно минус 5% во текот на годината, од периодот на донесување на едната одлука до следната година во рамките на регулираниот период, кој што за производство и за снабдување е една година, а за мрежните оператори МЕПСО и ЕВА на дистрибуција е период од 3 години. Одлуката е намалување на цената на електричната енергија, какви беа барањата од страна на компаниите? Вообичаено барањата на компаниите не се соодветно на она што ние го бараме во делот на методологијата. Тие во барањето ги генерално ги стават вкупните трошоци кои што им се согласно нивните биланси и доколку тие ги користиме, секогаш имаме зголемени трошоци, односно вкупните трошоци кои што укажуваат на потреба од зголемување на цената. Нашата методологија е прилично рестриктивна и во делот на оперативните трошоци во суштина ги нормализираме трошоците во одредени групи на категории, кое што резултира со точно утврдување на цената, кое што овој пат значи намалување на крајните тарифи за 0,33%. Така, покрај одлуките за цената на електричната енергија, регулаторната комисија ја регулира и цената на дериватите. Така. Следи летен период, годишни одмори, кога луѓето масовно патуваат, што може да очекуваат, какви одлуки, значи ги имаме зголемување, намалување на цените на дериватите? Па не би можел да кажам во наредниот период што би се случувало со движењето на цените на нафтените деривати, меѓутоа со вчерашната одлука регулаторната комисија за енергетика утврди цените на деривативите за наредните 14 дена, соодветно врз основа на методологијата која што ја применуваме доследно во нашите одлуки, а се однесуваше на движењето на цените изминатиот период на суровата нафта од типот Брент и на нормално курсот на денарот во однос на доларот, кој што резултираше со намалување на цените кај бензините за 0,5 денари, кај дизелите, дизелските горива за 1,5 денари. Господин Петров, се благодарам што бевте гостин во вестите на канал 5.